компромис значи кога не добивате тоа што најмногу го посакувате, кога има известна одстапување од идеалното решение за двете страни. Подразбира исчекор од двете страни и бидејќи сме во Европа во 21 век, компромис е единствено можен ако двете страни можат да излезат од проблемот со исправена глава. Тоа значи дека клучните грижи на Македонија и клучните грижи на Грција треба да бидат покриени. Ние прво кога размислуваме за ова прашање, треба да размислуваме прво за нашето достоинство и за тоа каде сакаме да ја видиме Македонија 5 години од денес, 10 години, 15 години од денес. Ако има целосно победена страна, тоа нема да биде добро ниту за победникот, ниту за губитникот, бидејќи ќе развие ужасен национализам. Значи, мора да најдеме начин двете страни да излезат со чувство дека најважното го заштитиле.